Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова прво издание за оваа работна недела на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во која што денеска ќе разговараме, верувам дека знаете зашто, со оглед на тоа дека цел викенд за ништо друго не се разговара, освен за тоа станува збор за сообраќајната несреќа во која што беше вклучен заменик или дополнителниот заменик министер Диме Спасов, во однос на тоа што се потоа се направи по однос на случајот. Нема да пуштаме прилози, мислам дека доволно си имате изнаслушано, доволно си имате изнагледано, ке имате можност дополнително во дневникот во 17 часот да слушнете нови работи кои што се поврзани со сето ова, дополнително и мислења на аналитичари во прилогот на колешката Светлана Божиновска, но и новите моменти кои што ќе ги пренесе колегата Гаврил Сирачевски, но за тоа по оваа емисија. 0260-91-924, 0260-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да го давате вашето мислење по однос на случувањето. Најновото што можам јас да ви го пренесам, доколку сте го пропуштили од пред еден час, е следното. Министерката за труд и социјална политика Фросина Ташевска-Ременски побара од заменик министерот Диме Спасов да си поднесе оставка поради нарушување на угледот на министерството, како и поради неодговорното постапување за функцијата која ја врши. За приватни цели и интереси противзаконски располагал и управувал возило на Агенцијата за вработување на Република Македонија, за што не постои некаков документ за користење, решение, полномошно или налог. Ја загрозил безбедноста на патниците во сообраќајот, нанел штета на автомобилот што го управувал и на возилото што ги удрил, вели Ташевска-Ременски. Спасов, како што вели Ременски, противправно трошил средства за гориво на Министерството за труд и социјална политика за потребите на возилото кое не е во собственост на Министерството. Ташевска-Ременски побара од Министерството за внатрешни работи да го расветли инцидентот поврзан со дополнителниот заменик министер, со што ќе се покаже неселективност во постапувањето и еднаквост на сите граѓани пред законот. Според Ташевска-Ременски, туарегот со кој заменик министерот направил сообраќајни прекршоци е во собственост на Агенцијата за вработување и не е единственото возило кој тој го користел надвор од работното време. Како што вели таа, Спасов противзаконски, освен со туарегот, располагал и со уште други три возила кои од страна на владата на Република Македонија на 12. август 2015 година се дадени на трајно користење на Агенцијата за вработување. Ова значи дека освен дополнителниот заменик министер Диме Спасов, директорот на Агенцијата за вработување противправно и спротивно на правилникот за користење службени возила во собственост на Агенцијата за вработување, овозможило од Агенцијата да бидат на располагање на неовластени лица надвор од работно време и надвор од работни задачи, рече Ташевска-Ременски, додавајќи дека поради сето ова ќе достави пријава до владата на Република Македонија и надлежните органи за злоупотреба на службена положба и овластување од страна на директор на Агенцијата за вработување. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете, погласно држија да повелете. Поздрав. Ме слушате? Да, да, ве слушам, зборувајте. Викам поздрав. Поздрав и до вас. Вака се, што ќе се разговара и што треба да разговараме? За вашата телевизија, точно така како што изјавите, за заменик министер за труд и социјална политика. Да. Диме Спасов. Добро. А за некои други медиуми се уште го третират и го велат министерот Диме Спасов. И за некои од невладините организации исто министерот Диме Спасов. Прво и основно, сигурен сум дека и од кабинетот на Ременска ова го слуша, и на ова треба да реагира Министерката за труд и социјална политика, дека министер за труд и социјална политика е госпожата Ременска. Не е Диме Спасов. И Диме Спасов не е ни заменик министер. Добро, видете сега, да не завлегуваме во терминолошкиот одредница кој што е, повеќе да зборуваме за случајот кој што сметам дека е многу поважен од тоа кој како го нарекувал, бидејќи губите време на другите гледачи. Еве за случајот кратко. Кратко, Огнен, тој требаше уште таа вечер писмено, усмено да се јавеше на било кој медиум и да каже дека ја не сум више заменик министер од ова што го направи овај скандал во Република Македонија или во Скопје. Како може да имаме поверење веќе понатака од такви луѓе? Так. Кратко и јасно, еве, конкретно одговорност и тоа голема одговорност. Кривично дело. Благодарам. И благодарам за јавувањето. Ке замолам од следниот гледач режијата погласно да ми го пушти тонот во студиото, а повелете кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден, повелете. Ова е само доказ дека постои ЗИД,
во кој некој пред кој некои луѓе може да прават што сакаат во државата, а после него не сме други луѓе не сме да пипнат ништо не сме да прават. Тоест мора да ги почитува законските прописи врз кои се крши словото на законот. Овдека има една симптоматична работа. Сите го повикувате МВР да реагира. Не. Овдека треба да реагира јавниот обвинител, бидејќи се работи за лице со посебен имунитет. Без разлика колкава е материјалната штета, овдека треба да искочи господинот Зврлевски. Како знаеше да трча на Салвадор Алјенде, како знаеше да трча во општина Центар, ова е негова работа. Зашто? Сите дела што ќе проискочат овдека злоупотреба на службена должност, треба јавниот обвинител по службена должност да гони, затоа што тој за тоа зима плата. Не ременска да поднесува пријава. Јавниот обвинител. Меѓутоа, гледате, он е во мишија рупа. Се сокрил. А сето она понатака што има да збориме. Кога нема се нема совест, а се продава само магла, тогаш сите оние што ги подржуваат тие, што им продаваат магла, треба да се запрашат до каде ќе одат, бидејќи ова е чисти пример за нив. Затоа што, кога судите човек за 150 кебапи и немате совест, овдека вие гледате по голема приказка. Најголемата брука е што тој истиот избегал од полицајците зашто немал доверба во нив. Која деградација на служба, пазете, го прави тоа? Каде го има тоа? А тој нормален ли е што го кажал тоа, кој му дал лекарско и кој го примил да стане министер и кој на кого он му продаваше до сега магла? Ова е срамота, меѓутоа што да правите кога некој нас политичарите немаат совест како на господјата во Шведска, само затоа што пиел алкохол, па другиот ден да си дал оставка, а ние овдека видовме какви други не само глупости, други се правеле. Да е Диме само Спасов што го прави ова со службените возила на државата, државата ќе се стрекна. Меѓутоа тоа е амблок за сите. Тоа е амблок за сите. Ама да биде здрави и живи, валја ќе се раздени над ова парче земја. Толку пријатно. Благодарам за јавувањето. Уште еднаш до режијата, погласно тонот во студиото. Како што вели Ташевска Ременски, се преземаат мерки за возачот во Министерството за труд и социјална политика, која презел одговорноста за инцидентот во саботата, а не е возач на дополнителниот заменик министер. Исто така, министерката извести дека службената картичка на Спасов не била блокирана и дека тој ја користил за собствени потреби, исто како и возилото од Агенцијата за вработување. Дополнително таа исто така потврди дека дополнителниот заменик министер Спасов денеска не се појавил на работното место. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Уште на почетокот да ве поздравам, да ви посакам убава работна недела. Но со поведрите ми од овие, може би ќе имаме. Так. Ако зависно од тоа како ќе се заврши овој случај. Па видете, што би можеле да кажеме овде? Тоа на вистина ги поминува сите граници на едно нормално однесување во една нормална држава. Господинот Спасов прави прекршок таа вечер, значи сообраќајна несреќа или прекршок, како да го наречеме. Добро. Го застанува полицијата и тој тогаш се дава во бегство. И до наредниот ден, до наредната вечер, не се јавува во полициската станица да даде изјава. Јас не знам што овде треба да се дискутира. Како може да избега од рацете на полицијата? Тоа, како прво, тоа не ми е јасно. И полицијата да не за 24 часа, односно 12 часа, колку се биле тие таму, да не го најде и да не го приведе. Мислам, тоа е навистина во прв момент сомнително. Добро. Затоа што тој веќе направил неколку кривични дела. Кога веќе на лице место е застанат од полицијата и тој сепак успел, се дал во бегство и избегал да не поднесат потерница, да го приведат, да го пронајдат и да го приведат во станицата, за да може да му земат изјава. Бидејќи тој најверојатно бил и под дејство на алкохол, која што сега веќе не може да се докаже, чекал човекот да се истрезни, па потоа да дојде и да даде изјава. Тоа навистина не знам дали воопшто заслужува за дискусија. Со службено возило, кое што си го користел како собствено, и повеќе службени возила, во касни ноќни часови, удира возила, продолжува да вози, се дава во бегство. Што овде да дискутираме? Дали ние имаме држава, дали ние имаме власт?
и уште ќе разговараме какви ќе бидат изборите, како ќе ја градиме државата. Па ваква власт каква држава може да изгради? Може само да не однесе во бездна. Но овдека мислам дека полицијата треба да поднесе предлог до јавното обвинителство, кога веќе го имаат утврдено идентитетот негов, за поднесување на кривична пријава, бидејќи тој таа вече извршил повеќе кривични дела. Со самото тоа што се обидел да избегал од полицијата, односно избегал, тој веќе направил кривично дело. Плюс предходните за сообраќајот. Па замислете, што би се случило ако тие две возила во кои што тој удрил биле луѓе? Како тоа ќе го коментираме? Како тоа власта ќе го оправда? Тоа на вистина заслужува не критики, не добро, што би кажала. Но тоа е, за жал, тоа е ВМРО ДПМНЕ, тоа е нашата власт. Бидете поздравени, имајте убав ден. Поздрав до вас и благодарам за јавување. До следен на линија, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Огнен, јас мислам дека овој дополнителни министер бега како да кажеме од закон. Зошто мислите така? Па затоа што го прекрши законот. Али дали може една моја сугестија, една тема да ставите во друга прилика? Да. Во однос на испитните комисии што се за полагање за водачки испити во, во Македонија, да ја ставите како тема, затоа што испитните комисии има многу влијание на ова, на кого му даваат водачки, во која ситуација му дават водачки и сите тие дополнителни работи што идат како во стоп на водачките дозволи, затоа што се заокружуваат кој треба да положат. А тие што знаат и што вистински возат, ги паѓат. Добро. Ставате еднаш на тема тоа, па ќе се јават многу луѓе, зашто се уплашени многу вака да реагират. Добро. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика Диме Спасов противправно трошал пари од Министерството за потребите на возилото на Агенцијата за вработување, со кое, користејки го за приватни цели, во саботата предизвика две сообраќени несреќи, но и финансиски штети, а нарушил и безбедноста во сообраќајот, обвини денеска министерката Фросина Ташевска-Ременски. Ова не било единственото возило кое Спасов го имал на располагање и кое противзаконски го користел, додава таа, повикувајќи се да се повлече од функцијата дополнителниот заменик министер Спасов. Рем Ташевска-Ременски исто така најави и кривишна пријава против директорот на Агенцијата за вработување Владко Поповски, кој го посочи како одговорен за тоа што без конкретен налог дозволил користење на возилото. Таа побара институциите да го расветлат случајот, а директорот на агенцијата и денеска беше недостапен за медиумите, како и претходните денови, да одговори на прашањата што предвидува правилникот за користење на возилата, до каде и дали е завршена постапката за вградување на GPRS во нив, но и колку пари чини возилото Туарек. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Прво ми е жал и криво што вакви работи се случуваат кај нас, а од друга страна е добро што се случуваат, па народот да се свести, да дојде при себе, за да види кој све не води. Ваквите луѓе кои што се ставени да бидат марионети на некои повисоки луѓе, го рушат угледот на земјата, го рушат угледот на народот, го рушат угледот на институциите за кои се ставени да ги водат како што треба. Нажалост, таквите луѓе се шетат слободно, а затворите се полни со невини луѓе од ваквите што се на власт. Добро. Тоа би било се. Тоа би било се. Благодарам за јавувањето и поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Па сега, кој кого го брка, а кој од кој бега, па кај нас ова е демократија, а демократијата е погрешно сватена. Демократијата е еден од најоштрите системи, што се вели во зборо. Во демократијата нема власт и опозиција, него сите се еднакви. Е, сега, сите се на страната, мислам, некои се на страната на Диме Спасов,
И той дефинитивно успея да избега. Да бе в яс, например, мене ке ме фате одма. Не да бе со Туарек, да бе со последниот модел на МИГ, пак ке ме фатеа. Mm-hmm. Значи, очигледно дека овде некој е заштита. И дечкото успеа, детето в ствари, успеа некако да избега, мислам, не избега тој, дефинитивно се знаеше кој е човек и како е, и во околата осена ми се чини девојката, така да ова е веќе симптоматично за ова власт. Што се вели за од кај до кај тој во тоа рекот, кога тоа рекот и не е на неговото министерство, туку тоа рекот е на агенцијата за вработување. И шо вре агенцијата на вработување да има толку тоа рези? Кај оди таа, шо оди, кај вработува, по кој планини? Тоа рек е теренско возило. Тоа рек не е возило за убави патишта. Поубавите, патишта одат патнички автомобили. Добро. А не одат туарези. Туарек е, оди во Сахара, оди во Нарелито, Париз, Дакар, и да тие места. Mm-hmm. И налепо, тоа е прескапа кола за една агенција за вработување. Така да, и кој е тој, како прво и прво, возилото, некогаш, јас работе во јавно предпријатие, ако излези од кругот на фирмата, мора да има патен налог, мора да има возач, фала Богу, такво возило, скапо, 70-80 илјади евра, мора да има возач, не може да го вози секој ден, не може да го вози приватно лице, значи мора да има вработен, што ќе одговара за него и кој што на некој ќе му несува рачуни за тоа кај бил, шо бил и како бил. Так, добро. То мора да добива и наредби, кај тот писмени наредби, а не устни наредби. Добро. Толку од мене. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Инцидентот со Спасов предизвика низа реакции во јавноста. Голем број политички партии и организации побараа оставка од дополнителниот заменик министер, додека од ВМРО ДПМН епак. Ова го карактеризираа како политичка хајка која ја води опозицијата. И неговиот сопартиец Никола Тодоров денеска не сакаше да го коментира случајот, само кратко подсети дека веќе го изнеле својот став. Инцидентот во кој инволвиран Спасов се случи во саботата кога со службеното возило на агенцијата за вработување удрил две возила, а подоцна се обидел да избега на полицијата. Од Министерството за внатрешни работи денеска не дадоа подетални информации за случајот и укажаа само на тоа дека се работи на негово расветлување и дека наскоро ќе излезат со нови детали, бидејќи се уште случајот не бил комплетиран. Добар ден. Ало. Ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Прв пат се јавам во телевизија. Мило ми е, повелете. Кој кого брка и кој од кого бега? Што знае едно дете кое влегло во група која е меѓувремено квалификувана како злосторничко здражување и си игра брканица. И сега бега. Од кого бега? Тој од никого не бега. Си прави циркус, си со МВР-а, со Министерство за труд. Го навредува народот македонски. Па ме бркаат. Албанци ме бркат, терористи ме бркат, не сум клиент. Тоа е само луд човек кој не знае што сака во животот, ама се нашол во тако здружение и сега мора да глуми лудиво. Не му е важно дали е во животот толку скапо дека нема права да го управува, дека нема критериум брз кој го земал на послужување. Едноставно не прават и чорави, не прават и недоветни. Такви деца само градинка може надвор у двор, не у школа, зашто се опасни за во поголема група деца се опасни. И е само на некоја ливара у планина некаде, такви може да играт брканица. Ој не знае ни од кого бега, ни зашто бега. Бега само од себе. Mm-hmm. Немам што да коментирам. Ова е лудост. Добро. Какви луѓе не водат, нека ни е на чест. Таков народ сме, добри ни си и такви, што ни да се паднали.
Нема повече што да го коментирам, ви благодарам. Ви благодарам за јавувањето, јас вам. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Блаже од Прилеп. Поздрав до вас, повелете. Јас не знам шо народ ќе беше ова. Никако да свата. Зошто се бара 60 ви пратеници. Кај нас е сватено демократијата. Јас победив, јас имам мнозинство и можам да прам шо сакам. Сите ќе одговарате јас не. Истото го мисли и докторо по право, Ѓорѓе Иванов. Изграби 60 и кусур дуќе, овие рече нема да одговара. И сакам да кажам друго. Е, сада е правна држава, да е ко другите нормални држави. Оти кајде, че шо е ненормално, е нормално. Да е ко другите држави. Не министер, не, на папата нека му биди човека, брат, че си одговара. Може да имал друга, Боже бојте, може продавал друга. Не знам, полицајците обавезно треба да се лиша од работа. Одхитно треба да избрка од работа. Како да му избега? Пијан човек му избегал. Ова, ова ненормални појави. Ова, да се смеј човек. Возачо, јас возе. Ела, синко, мајчин, ти возеш? Ајде и ти ќе одговараш како да си возе. Ама ненормална држава, туку малку е за нас ова. Малку е, појче. Поќе не најдам чаршија, со квоци да не цепат. Пријатно, мен ќе седај во. Пријатно и до вас ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до тебе, Огнено 24. Благодарам, поздрав и до вас. Од нас градски полиција. Полиција за 30 години се работи во полиција. Овој наслов што е ставен на екранот, а, срамно е не само за поединци, за цела Македонија е срамно. Поготово за полицијата. Полицијата, како не му е срам, го застанале и да му побегли пред очи. Јас се прашувам, каја тој дополнителниот заменик министер за ваше работи? Каја тој директор на Бидот за една безбедност, господа? Тие се кои треба да го гонат. Кој бил на лице место полицајците, со колата, како можел да му избега да му пуштат? Тоа не ми е јасно ме. По член 279 од Законот за безбедност сообраќајот, тоа е загрозување на сообраќајот, да се размериме. Тоа е кривично дело, не прекршок, кривично дело е. Приведејќи оштетил три возила и сега он ми, кој си крој некоја политика, видел дека е ќор пијан и сега разговара по телефон, му се јавува на Чавков или на Оливер Андонов и е лепто да бега после. Прво, искрено да ви кажам, ова е срамота за целата полиција во Република Македонија. Пред очи да му избега лице кое е направило кривични дела и после измислува дека го бркале албанци. Па немојте ме молам. Тоа рего, аз фару го знае кој е тоа рего. Тоа е заматени стакла се. Тука не се гледа кој вози и што се прави. Како можел Владко Поповски да му даде него три возила на услуга? Две возила има плюс од труд. Тоа се пет возила. Еве каја злоупотребата што викаат дека многу биле честни и поштени од ВМРО ДПМНЕ функционерите. Па тие на одбор бе од ме, ако сеќаваш, ти кажу, одеја со службени возила. Возилата не ги дала. И сега на некој начин, наивност, ај го викнале возачот. Па тоа е потрчко. Тоа е човек нивни. Тој да се стави в улога нивна, дека тој возил. Па немојте ве молам. Срамота е. Парно, ти кажувам, срамота е ова што се направило и сега се прави инцидент. Чекайте ме, луѓе. За 24 сати има да го доведат на лице место да го приведат. Кај се тука сега алфите? Кај се другите полицајци да појдат и да му кажат за уши, в кола, од кола, во притвор? Луѓе, разберете, додека нема кај нас такви работи, ние нема да се свестиме. Затоа овде најголема кривица носи полицијата. Немојте, Диме, сие Диме. Ние го знаеме кој е Диме Спасов, али полицијата си дозволила у лице нешто да му избега пред очи. Пред очи. Не да му избега, тие го пуштиле. Фактично го пуштиле. Така. Добро. Па сега луѓе во Република Македонија нека видат кој е функционер Република Македонија и нека гласа гласачите да видат што функционери сме имале 10 години. Ве повикувам, граѓани на Република Македонија, видете го
заменикот министре кој треба да ви дава социјална помош и да ви покажува пензии, плати и гласите поново пак. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дел од експертите сметаат дека се работи за отсутство на морал и чувство на одговорност кај дел од функционерите од власта. Универзитетскиот професор Христо Солунчев за 24 вести вели дека власта го има изгубено етичкиот компас и го руши целиот систем во земјава зацкривајќи се зад моќта на народот. Аналитичарот Алберт Муслију пак вели во земјава сите можат да бидат виновни, освен функционерите од власта, кај кои стана навика тенденцијата да се зацкриваат случаи и да се префрли вината. Обидот на целиот случај да му се даде етничка димензија, според Муслију, е прозирна манипулација. Добар ден. Добар ден, убав ден. Убав ден и кај вас, повелете. Се сложувам со тистите коментари на претходните гледачи, го поздравувам Блажи од Прилеп, него знам, меѓутоа многу добро човек, како често кажува, поштено. Често пати сум потесирал дека ова вртушка на власт е многу грешна, многу криминална, многу неозбилна. Замислете деца, министри, ете што прадачината. Се направи со брачајки, бегат, се скриваат, бегат од полиција, бегат од врските, бегат од законот. Едни и други се штитат полицијата, ги прикрива и така, натака. Не е само овој случај, најболе да бе само овој случај. Меѓутоа, ја знам и случај, по други случај, на ДПМН, градоначелник, уште наговара за собраќајка, да се веќа, и дали одговарани, меѓутоа никаква одговорност да се, нема никаква преземени. Еве, каква власт не води? Еве, како иди се не води? Владко Јорджија, Филип Петрески, Миле Спасов и така натака. Дајте да на македонци мало граѓе на македонците, размислете се мало, која ќе дојде година 11 октомври гласањето, кому ќе одајте гласот? Бидете коректни, бидете искрени, сакајте се држава, не одите по неколку пеше души која вода држава, која не водат во пропаст и не уништија све дури, и животите може да не утепат полиција, никој да го одговарат. Нажалост, во се случува. Поздрав до сите и се него. Благодарам, поздрав и до вас и се слушаме повторно. Дали имаме некој друг на линија, поверете? Добар ден. Ало? Да, ве слушам, поверете. Добар ден. Добар ден. За овај случај би сакала да кажам, само дека нормално секому може да му се случи ваква несреќа и не би сакала да, мислам, да. Не сакам, не ми се допаѓа тоа што заради едно лице, заради поединец се окарактеризирува цела, да речеме, една, да речеме, власта или партијата. Тоа не може да одговара власта заради однесувањето на еден поединец, а поединецот треба да се одговара за прекршокот кој што го направил. Добро. И не ми се допаѓаат коментарите, внимавајте за кој ќе гласате, каде ќе не носи оваа власт. Значи, пак ќе речам, заради грешката на еден поединец, кој што билате и дете, јас лично ниту го знам, ниту го познавам, ниту сум слушнала за дотичниот дополнителен министер, но не се убави коментарите, значи, пак ќе речам, заради еден поединец, да се окарактеризирува цела власт. И заради еден сообраќаен прекршок, значи не е ова нити од стратешко значење за државата, нити од економско, нити од било какво, тој само треба да се одговара за тоа што си го сторил како прекршок. Добро. Тоа би било се? Да, ви благодарам. Благодарам за јавувањето, поздрав и убав ден. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Ве слушам, добар ден. Прво не е еден и пар случај. Диме Спасов сигурно се огледа на градоначалникот од Негоричани кој прегази човек, не отиде затвор, току го е награден со директорска фотелја. Вториот случај беше Стамов од Дојран, кој исто учествуваше во сообраќајка и е влакно на мупани. Сега на темата, кој кого барка, кој од кого бега. Треба да барка полицијата, односно обвинителството и полицијата, а бега тој што го направи тешкиот инцидент. За мене е тежок, зашто е направен од функционер. Заправо не избега, туку го пушти, ја наводно се тргна да ја се јави на телефон и им избега. А тоа што го позајмил тоа регот од агенцијата за вработување. Мислам дека директорот на агенцијата, онака како што го гледам, габаритно, му го има препуштено затоа што во него тој не може да влезе како што изгледа физички. А дали треба да одговара? Нормално, како и секој граѓанин, дупла е кривицата. Прво,
što oštetil nečiji tuđi vozilo, a второ што избегал од службените. Так. Добро. Пријатно, фала. Благодарам за јавувањето, пријатно до вас и до сите останати кои што не следевте во текот на денешното издание. Според експертите, неодговорно е случајот да се сведе само на материјална штета од 150 евра, како што соопштија од матичната партија ДПМН на Спасов. Повеќе партии, но и граѓански активисти побараа заменик министерот веднаш да поднесе оставка од функцијата. За сега од владата не ја коментираат со обраќајката. Пријатно.